Добар ден, драги ученици, и добре дојдовте на часот по музичко образование за второ оделение. Јас сум Сонја Трифуновска, оделенски наставник во Основното училиште Гоце Делчев во Тетово. Пред да ви кажам што ќе учиме на денешниот час, ќе ви покажам неколку илустрации. Што гледате на првата илустрација? На првата илустрација е представено пристигнувањето на пролетта. Со незините планини, со раззеленетите дрвја, расцветаните цвечиња, а има и една кучичка. Што гледате на втората илустрација? На втората илустрација има река, покрај неа има зеленило, дрвја, цвечиња расцветани во различни бои и шарени пеперутки кои летаат наоколу. А што гледате на третата илустрација? На третата илустрација исто така има цвечиња кои се во различни бои, но почнуваат да летаат и пчелите, бидејќи тие собираат цветен прав. Што гледате на четвртата илустрација? На четвртата илустрација е представена природата во пролет, представена е една река, покрај неа има раззеленети и расцветани дрвја, а на една од гранките на дрвјата има една птица која најверојатно пее убава песна, а покрај реката исто така има и две кучички. Првата задача што ќе ја имате е во врска со овие илустрации кои ви ги покажав. И гласи: кој наслов одговара на илустрациите? Првиот наслов е «Ми подари птицата песна», вториот наслов «Пролет иде, штом ќе дојде, што ќе биде», и третиот наслов е «Пчелка и дете». Секако дека многу лесно ќе одговорите на оваа задача, бидејќи илустрациите се поврзани со пристигнувањето на пролета и одговара насловот «Пролет иде, штом ќе дојде, што ќе биде». Денешната лекција по музичко образование е од темата «Слушање музика» и ќе ја слушаме композицијата «Што ќе биде». Кои се целите на денешната лекција? Да препознаваме музика за деца, да ја разбереме содржината на песната што ја слушаме и да го откриеме карактерот, темпото и динамиката на слушаната музика. Ќе започнеме со една игра која има наслов «Кога јас би бил композитор». Дали вие знаете што е тоа композитор? Композитор е човек кој што пишува музика, односно компонира. Сега вие ќе се најдете во улога да бидете композитори и ќе одговорите на прашањето каква музика вие би компонирале, која би имала наслов «Пролет иде, штом ќе дојде, што ќе биде». Дали вашата композиција би била весела, тажна или пак приспивна, што одговара на карактерот на композицијата? Дали таа би била бавна, брза или пак со умерено темпо, што одговара на темпото на композицијата? Или пак би била силна, тивка и средно силна, што одговара на динамиката на композицијата? Сите вие ќе дадете секако различни одговори, бидејќи би напишале различна музика. Јас се одлучив оваа песна, оваа композиција, што јас би ја составила, според карактерот да биде весела, бидејќи сме многу среќни и весели кога пристигнува пролета, според темпото да биде со умерено темпо и според динамиката да биде средно силна. Ова е текстот на песната «Што ќе биде». Јас ќе ви го прочитам, вие внимателно ќе слушате за да ја разберете содржината на песната. Што ќе биде? Пролет иде, пролет иде. Штом ќе дојде, што ќе биде? Пупките на гранчиња ќе рашират фустанчиња. Ширно оро бубачиња ќе се фатат за рачиња. Долчиња и ритчиња ќе заличат од китчиња. Со песната на птиците весело ќе биде. Сигурно многу ви се допадна текстот на оваа песна. Сега ќе истакнам неколку зборови за кои мислам дека може би ви се непознати, ќе ги објасниме. Тоа се зборовите пупките, ширно, бубачиња, долчиња, ритчиња и китчиња. Пупки се делови од растение.
од пупката се развива цветот. Ширно значи широко. Бубачиња се инсекти. Ритчиња се повисоки издигнувања на земиштето. Долчиња се влабнати места меѓу два рида, а китчиња се букетчиња, односно повеќе цвечиња заедно прават китчиња. Ќе одговориме на неколку прашања во врска со содржината на оваа песна. Зашто се пее во оваа песна? Во оваа песна се пее за пристигнувањето на годишното време пролет. Што се случува во пролет со пупките на дрвјата? Во пролет, пупките на дрвјата шират фустанчиња, односно расцветуваат. Што прават бубачињата кога е пролет? Кога е пролет, бубачињата се фаќаат за рачиња в ширно оро, односно стануваат активни на секаде летаат. Зошто долчињата и ритчињата се убави на пролет? Долчињата и ритчињата се убави на пролет затоа што се закитени со цвечиња. Зошто е весело во пролет? Во пролет е весело затоа што насекаде се слуша песната на птиците. Сега ќе ви ја испеам песничката Што ќе биде, за да ја слушнете мелодијата на песната и да ја доживеете убаво. Пролет иде, штом ќе дојде, што ќе биде. Пупките на гранчиња ќе расшират фустанчиња. Ширно оро бубачиња ќе се фатат за рачиња. Пупките на гранчиња ќе расшират фустанчиња. Ширно оро бубачиња ќе се фатат за рачиња. Долчиња и ритчиња ќе заличат од китчиња, со песната на птиците весело ќе биде. Долчиња и ритчиња ќе заличат од китчиња, со песната на птиците весело ќе биде. Ја слушнавте мелодијата на песната, сигурно дека многу ви се допадна, зашто песната е певлива. А сега ќе преминеме кон прво слушање на песната. Многу важно напатствие дека секогаш кога ќе слушате музика, дека музиката се слуша во потполна тишина и мир. Тоа значи, додека слушате композиција, дека не треба да зборувате, не треба да правите бучава во просторијата, туку ќе слушате со внимание, дури може да ги затворите и очите, за да убаво ја доживеете композицијата. Сега ќе направите пауза на видеото и ќе ја слушнете песната Што ќе биде преку следниот линк, а потоа ќе продолжиме со задачите. Прв пат ја слушнавте композицијата, а сега да ми кажете како се чувствувавте додека ја слушавте песната. Сигурно дека се чувствувавте многу убаво, затоа што песничката е прекрасна, певлива, а и се пее во неа за убавините на природата во пролет. Како вид на песна е песната што ја слушавме? Песната што ја слушавме е песна за деца и таа е наменета за дечињата. Уште една интересна задача има. Додека ја слушав песната, посакав да танцувам, трчам, шетам, пеам, скокам, плескам со рацете или пак нешто друго. Сигурно вие посакавте нешто да правите, додека ја слушавте песничката, и сигурно различни нешта би правеле. Јас, например, посакав да танцувам додека ја слушав оваа композиција. Сега ќе ви кажам неколку податоци во врска со оваа композиција. Песната Што ќе биде е изведена на фестивалот за детски песни Златно Славече во 1991 година. Текстот го напишал Живко Николовски, а музиката ја компонирала Невенка Данаилова. Песната ја пее Билјана Гелевска. Следуваат уште неколку прашања. Кои се изведувачи во оваа песна? Внимателно ја слушавте песната? Дали слушнавте во неа дека изведуваче оркестар, односно дека во песничката се свири на музички инструменти,
дали слушнавте гласови, дали слушнавте хор, се разбира дека добро забележавте. Изведувачи во оваа песна се оркестар, детски хор, односно хор со детски гласови и солист, односно дете, кое што ја изведува песната само. Како започнува песната? Дали слушнавте како започнува оваа композиција? Со пеење или пак со свирење? Песната започнува со свирење, односно со инструментален дел. Кој дел се повторува во песната? Во песната се повторува неколку пати инструменталниот дел, но се повторуваат и трите строфи. Кога се вклучува во песната детскиот хор? Детскиот хор се вклучува кога солистот еднаш ја испее строфата, вториот пат ја пее во придружба на детскиот хор. Со што уште е придружувана оваа песна? Дали слушнавте некои звуци кои не се дел од оркестарот, ниту пак се гласови? Секако дека забележавте дека оваа песна е придружувана и со плескање со рацете. Сега ќе ви дадам напатствие за второ слушање на песната, односно на што треба да внимавате додека повторпат ја слушате оваа песна. Ќе обрнете внимание на деловите на композицијата, со каков дел започнува композицијата, дали е со пеење или вокален или пак инструментален, потоа со каков дел продолжува и како завршува композицијата. Но исто така ќе обрнете внимание и на видот на композицијата според изведбата. Вокална композиција е таа што се изведува само со пеење и ќе обележиме со В. Инструментална композиција е кога композицијата се изведува со музички инструменти, односно со свирење, и ќе обележиме со И. И кога имаме комбинација на пеење и свирење, тоа е вокално-инструментална композиција и ќе обележиме со В и. Сега ќе направите пауза на видеото и ќе слушнете повторпат песната што ќе биде на следниот линк. Потоа ќе се вратите во ова видеолекција на следните задачи. Сигурно забележавте дека композицијата започнува со инструментален дел. Потоа следува дел во кој се свири на музички инструменти, почнува да пее солистот, во продолжение ја придружува и детскиот хор, и тоа е вокално-инструментален дел. Следниот дел во песничката е повторно-инструментален, кога завршува инструменталниот дел, повторно имаме вокално-инструментален дел, и композицијата завршува со инструментален дел. И не е тешко да се одреди видот на композицијата според изведбата, гледаме и според графичкиот приказ, дека композицијата е вокално-инструментална. Следуваат напатствија за трето слушање на песната. При третото слушање на композицијата треба да обрнете внимание на темпото на композицијата, дали композицијата се изведува брзо, бавно или пак во умерено темпо, динамиката во композицијата, односно, дали се изведува силно, тивко или пак средно силно, и карактерот на композицијата, дали композицијата е ведра, весела, тажна или пак приспивна. Повторно ќе направите пауза на видеото и ќе ја преслушате песната што ќе биде на следниот линк. И се враќаме на задачите. Ако внимателно ја слушавте композицијата, лесно можеме да одредиме дека темпото на композицијата што ќе биде е умерено, динамиката е средно силна, а според карактерот оваа композиција е ведра и весела. Сега ќе повториме што научивме на овој час по музичко образование преку еден квиз. Јас ќе ви ги читам прашањата и ќе ви ги кажувам понудените одговори. Вие треба да изберете еден одговор за кој мислите дека е точен. Прво прашање. Композицијата што ќе биде е под А народна песна или под Б песна за деца?
Се разбира, оваа композиција е песна за деца. Второ прашање. Песната «Што ќе биде» е изведена на детскиот фестивал. Златно славече, поточиња или супер звезда? Песната «Што ќе биде» е изведена на детскиот фестивал Златно славече. Трето прашање. Во песната се пее за годишното време. Под А – лето, под Б – зима, под В – есен или под Г – пролет. Во оваа песна се пее за годишното време – пролет. Четврто прашање. Темпото на композицијата е под А – бавно, под Б – брзо и под В – умерено. Точниот одговор е под В – темпото е умерено. Петто прашање. Според динамиката песната е под А – тивка, под Б – средно силна и под В – силна. Оваа песна според динамиката е средно силна. Шесто прашање. Според начинот на изведбата, композицијата «Што ќе биде» е инструментална, вокална или пак вокално-инструментална. Оваа композиција е вокално-инструментална. И седмо прашање. Според карактерот песната «Што ќе биде» е под А весела, под Б приспивна и под В тажна. Композицијата «Што ќе биде» според карактерот е весела. Одлично, одговоривме на сите прашања од квизот и да видиме кои цели ги постигнавме на овој час по музичко образование. На часот по музичко образование научивме да препознаваме песна за деца, научивме како да разбереме содржината на песната која ја слушаме и да го одредуваме темпото, динамиката и карактерот на слушаната музика. Сега следува една музичка задача. Тоа е за домашна задача што треба да ја завршите. Треба да ја слушнете неколку пати детската песничка «Што ќе биде» преку дадениот линк, а потоа своите доживувања од песната да ги представите преку цртеж. Цртежот ставете го на видно место во вашиот дом. Така секогаш ќе се подсетувате на оваа убава песна, но и на убавините на пролетта. Имајте убав пролетен ден! Се надевам дека ви се допадна оваа видеолекција. Се гледаме во следната. До гледање, ученици!